25 години одбележа денес во Македонска каменица организацијата Движење на екологисти на Република Македонија, која е единствена ваква национална организација која ги обединува еколошките здруженија од цела држава и 25 години се бори за зачувување на животната средина и со глобалните и локалните загадувачи кои влијаат врз природата и здравјето на граѓаните. Движењето на екологисти на Македонија е формирано токму во Велес пред 25 години од страна на три локални еколошки друштва. Покрај Велешкото учествува еколошко друштво Опстанок од Скопје и Молика од Битола и формирана оваа прва и мислам дека досега е единствена ваква национална организација која што ги обединува еколошките здруженија од цела држава. Досега организацијата успеала да се избори за голем број на еколошки права, измени на закони и имплементирање на големи европски проекти во областа на екологијата. Во изминатите години сме делувале на голем број локални проблеми, дали се однесува тоа на загадување на воздухот, Охридското езеро, топилницата во Велес, рудниците во близина на Македонска каменица. Значи сме имале доста голем број симпозиуми, средби, посети на терен, решавање конкретно на еколошки проблеми, измени во закони и така натака. Значи сме работеле на голем број на полиња. Во Источна Македонија најголемата работа и најголемата борба на екологистите е во Македонска каменица, со зачувување на животната средина покрај работата на рудникот за олово и цинк Саса. И се надевам дека сето ова ќе вроди со успешен резултат, бидејќи борбата е долготрајна и се разбира дека јакнење на јавната свест на населението е голем фактор кој што влијае, меѓутоа соработката со институциите, со оние кои што се, да речам, клучни, кои што управуваат со природните ресурси, е многу битна, бидејќи и тие треба да сватат дека не е сè во профит, туку животната средина, односно сè она што не опкружува. Инаку денес во Македонска каменица се одржа 19-тото годишно собрание на ДЕМ и нивниот предизвик е продолжување на борбата за екологијата и подигнување на свеста на граѓаните, истакна новиот претседател. Значи, Движењето на екологистите се повеќе промовира во Македонија, бидејќи беше во претходните 4 години малце заостанато, а со организирање на трибини, јавни настапи, еколошки кампови и еколошки акции. Движењето на екологисти на Република Македонија обединува 14 еколошки друштва од цела Македонија.